Големиот тренд на странски инвестиции кои постојано влегуваа во Македонија за жал запреа во последните години, алармира подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски при посетата на општина Илинден, која во моментов е една од најуспешните во Македонија. Николовски заедно со првиот човек на општината посетија неколку фабрики и поразговараа со дел од граѓаните. Ги слушна идеите и што мисла дека треба да се направи во идниот период. Николовски потенцираше дека за жал овие 3 години се години на уништување и уназадување, години во кои што корупцијата цвета, а економијата тоне. Како негативен пример го посочи гигантот Volkswagen, кој наместо да отвори фабрика во Македонија, инвестицијата од 1 милијарда и 400 милиони долари заминува во Турција. Имаме ситуација во која што корупцијата цвета, економијата тоне. Односно имаме корупција на секој чекор, имаме рекет, имаме торби полни со пари, а во исто време имаме уназадување на економијата и имаме масовно напуштање на Република Македонија од страна на сите кои што може да го направат тоа. Пред неколку дена Volkswagen јавно објави дека ќе инвестира во Турција фантастични 1 милијарда и 400 милиони долари, кои што ќе отворат 5000 директни работни места и уште околу 10.000 индиректни работни места и ќе произведуваат 300.000 автомобили годишно, што сериозно ќе го зголеми и бруто домашниот производ на Турција. Значи, воопшто Македонија не ни влегла во финален избор за инвестиција на Volkswagen, а камоли Volkswagen да е пред финална одлука како што излажа заев во јануари месец оваа година. Градоначалникот на Илинден рече дека во неговата општина невработеноста постојано се намалува и тоа благодарение на добрите услови за водење бизнис. Рече дека од некогашните 38% сега е сведена на само 5%. Во општината има инвестирано повеќе од 167 компании кои што може да се видат на теренот во локалните економски зони во општина Илинден. Во овој период економските зони се повеќе од 90% пополнети и плацевите се со познати инвеститори, така да остануваат уште мал број на непродадени парцели кои што се за лесна и незагадувачка индустрија. Во исто време Македонија е еден феномен каде што странски директни инвеститори кои што одлучиле да инвестираат во државата, сега одлучуваат своите втори или трети фабрики да не ги отворат кај нас. Па така 3 големи странски инвестиции кои што веќе имаат инвестирано во Македонија, одлучиле својот капитал да го вложат во Србија, а со тоа Македонија изгуби преку 2000 работни места. Инаку неголемата опозицијска партија, како што вели Николовски, многу наскоро пред предвремените парламентарни избори ќе објави нова програма во соработка со граѓаните.